Македонија гласа на седмите претседателски избори за шеф на државата. На терен од утринава од посетените неколку избирачки места на територија на општина Штип не се забележани проблеми при гласањето. Тоа го потврдуваат и претседателите на неколку избирачки места. Гласањето тече добро, одлично. До сега имаме 30 гласачи излезеност, а немаме проблем никаков. УБИК-от добро работи. На време, точно во 7 часот, почнавме со изборите. Денес, точно во 7 часот, беше отворено гласачкото место 2292, без никакви проблеми и досега има веќе неколку гласачи и се тече во најдобар ред. Пред избирачкиот список има 896 гласачи, а очекуваме во попладневните часови повеќе излезност. Гласачкото место го отворивме во 7 часот. Се е во ред до сега, значи немаме проблем ни со УБИК-от. Така да, очекувам дека и целиот ден ќе тече во најдобар ред. И вчера денот помина, гласачкиот ден помина во ред, значи моментално имаме 920 гласа. Граѓаните очекуваат фер и демократски избори и овој ден да помине во најдобар ред. Очекувам, да, демократски, да. Фер. Пред се фер. Согласно со податоците добиени од Државната изборна комисија, до 9 часот своето право на глас го оствариле 25.744 граѓани во државата, или 3,82% од избирачите. На ниво на територија на општина Штип гласале 5,24% од избирачите.